Почитувани, судиката Алексовска Стојановска, која го пушти Васил Јованов, убиецот на Фросина, во поправен дом наместо во затвор, во својот дом имаше партиски штаб на СДС. Судиката која можеше да го спречи убиството на Фросина, ако на Васил Јованов му досудеше затвор, во куќата сместила штаб на СДС. Зарем треба нешто повеќе да се каже за спрегата меѓу судството и СДС? До каде оди лудилото кога веќе не се ни кријат дека се во релација? Дали ваквото судство треба да продолжи да одлучува за судбината на граѓаните? И како можеме од вакви судии да очекуваме непристрасност и судење според закон? И истата оваа Алексовска Стојановска, која како судијка во куќата имала штаб на СДС, и ден денес суди. Судскиот совет не ја разрешува, затоа што тоа се чедата на Заев, Ахмети и Наке Ѓоргиев во судството и обвинителството. Со овие луѓе не можеме да очекуваме да имаме судство кое ќе работи за граѓаните, туку само за мафијата од СДС и ДУИ. Ви благодарам.